11 патни правци на истокот влегоа во владината програма за патна инфраструктура тешка 270 милиони евра. Дел од овие пари ќе завршат и во регионот, кој важи за еден од најлошите кога во прашање се патиштата. Катастрофа, значи во глобала се многу лоши. Цели се дупки, тоа е се ископано, тоа не се возе по нив. А се патишта се за нигде. И кога ги попунуваат тие дупки, да една дупка попунат, друга дупка до нив ја остават, не работат воопшто како што треба. Според најавите, автопатот Штип – Миладиновци, кој жителите на истокот го чекаат со години, годинава ќе биде пуштен во употреба. А во исто време планирана е работа на експресниот пат Штип – Кочани. Но проблем за жителите од истокот се и други регионални правци, кои возачите ги користат секојдневно. Штип – Радовиш. Многу ископан, целиот е дупки. Најлош пат е. Штип, Пробиштип е катастрофа. Тоа е катастрофа. Штип – Кочани према самата граница према Бугарија. Констатацијата на возачите се поклопува со плановите на државата. На списокот на регионални правци за реконструкција со пари од Јавното претпријатие за државни патишта и Светска банка се државните патишта Кочани – Делчево и Делчево – Звегор, регионалниот пат Делчево – Пехчево во должина од 15 километри, патот Берово – Виница во должина од 7 километри, а ќе продолжи реконструкцијата на патот Берово – Струмица. Со пари од ЕБОР пак планирана е рехабилитација на патот Македонска Каменица – Саса во должина од 10 километри, обиколницата Кочани 7 километри, патниот правец Пробиштип – Крупиште од 18 километри и патот Штип – Радовиш во должина од 20 километри, чија изградба треба да започне за десетина дена. Дел од проектите ќе бидат започнати и завршени оваа година, а друг дел ќе бидат комплетирани во различни временски интервали во следните неколку години.